започнав како истражувач, како помлад истражувач во невладин сектор, во академски сектор, па дојдов и до јавниот сектор, работев еден период во влада, и потоа се вратив на академија, паралелно со тоа започнав и свој консултантски бизнис и еве ме овде. Она што можам да кажам е дека имало моменти кога сум се прашувала дали ова разновидно искуство ме прави послаба, бидејќи можеби не сум се фокусирала само на едно, па сум продлабочила. Меѓутоа, во денешно време сваќам дека тоа е предност, бидејќи некако имам една 360 степени, би рекла, перспектива на неколку сектори и всушност токму тоа е и тоа што го работиме сега во нашата компанија. Поврзуваме актери кои можеби не би седеле секогаш на иста маса и изнаоѓаме заеднички решенија. Тоа е мојата научена лекција. Можеби сум требала да бидам малку поопуштена према себе, да и не толку строга према себе и да видам дека сепак овој пат оди до некаде каде што навистина има додадена вредност во овој период од мојот живот.